Во рамките на реконструкцијата и уредувањето на градскиот парк, денеска внимание на Кочанци им привлече уривањето на двата продажни објекта, леблебиџилницата и кафетеријата, заради поплачување и на овој дел од паркот. Според информациите од сопствениците на истите, за неколку дена просторот ќе биде поплачен и уреден во рамките на вкупниот проект и потоа тие на истите локации ќе може да постават нови современи деловни објекти кои ќе се вклопат во целокупниот амбиент. Денеска забрзано се работи на поплачувањето на пешачкиот простор помеѓу Центарот за култура и Кочанска река, кој понатаму ќе продолжи се до мостот кај шопинг центарот, додека гранитниот плочник и просторот сѐ повеќе се отвораат и оставаат впечаток кај минувачите, дел од граѓаните се прашуваат како зголемувањето на поплачената површина од над 5000 квадрати, а за сметка на зелените површини, ќе влијае на амбиентот во летниот период при температури од 30 до 40 степени Целзиусови, но претходно очекувањата се насочени кон тоа каква фонтана ќе добие Кочани.